Истакнатиот руски опозицијски лидер Алексеј Навални излезе од притвор во Москва откако помина 15 дена за организирање на неодобрен собир. Навални, кој е жесток критичар на Кремљ, вети дека ќе продолжи да се спротиставува на владата на председателот Владимир Путин. Тој рече дека ќе оди да го посети гробот на неговиот пријател и колега од опозицијата Борис Немцов, кој беше убиен во близина на Кремљ на 27 февруари. по там последните трагични событий На ирачко-сириската граница десетици арапски семејства од Ирак, кои поради борбите побегнале во северна Сирија, сакаат да се вратат назад во Ирак но на бегалците кои се ногиат во близина на градот Рабија на ирачката граница не им е дозволено да се вратат од страна на ирачко-курдските безбедносни сили стотици илјади бегалци од Ирак ги напуштија своите домови во изминатите 14 месеци поради борбите меѓу курдските сили и милитантите на исламската држава Во Таджикистан националната валута Сомони продолжи да губи од својата вредност. Во изминатите 6 месеци валутата опадна за 20% во однос на американскиот долар. Економистите велат дека главната причина за девалвацијата на валутата е намалувањето на парите кои Русија преку работниците емигранти ги праќа во Таджикистан поради слабата руска економија.